Хибриден инвертор, најновата технологија што директно ја претвора сончевата енергија во струја и ја пушта во оптек за нормална работа во компаниите, го има веќе и во штипската индустрија. Доколку, значи, немаме доволно енергија, самиот хибриден инвертор, значи, повлекува од мрежата на СМ ЕВН. Овој систем се монтира од повеќе фирми, тој ги исполнува сертификатите на Европската унија ЦЕ и, значи, е безопасен за, мислам, тој е компатибилен со мрежата на СМ ЕВН. Како функционира хибридниот инвертор? Значи, функционира на тој начин што струјата која што ќе се произведе од соларните панели секој пат е со напон некаде околу 5 до 6 волти повеќе и на тој начин прво таа енергија ќе се потроши за наши потреби, а доколку имаме недостаток, по автоматизам се повлекува енергија од мрежата на СМ ЕВН. И на тој начин, значи, целокупната енергија ние што си ја произведеме, си ја користиме за наши потреби. Тоа што е вишок го се складира во акумулатори. И потоа пак навечер се користи за наши потреби, за видеонадзор, за други, значи, кога немаме никој овде, сепак имаме енергија произведена што е од нашите сончеви панели. Штедливоста се рефлектира во сѐ помалите износи на сметките за потрошена електрична енергија. Моментално сметката за електрична енергија веќе последните 10 години доаѓа од 900 денари па до 2500 денари, значи зависи од кој период како е. Значи, многу голем дел од енергијата самите си ја произведуваме. Дистрибуцијата и продажбата на година и пол старата технологија, што во моментов е хит во светот на индустријата, стартува и во Штип и регионот. Досега само две компании работат со помош на оваа технологија, но интересот за нејзина набавка и употреба не е само кај штипските, но и кај останатите производствени фирми во регионот. Затоа е и создадена и листа на чекање за нејзина монтажа.